Здраво не сите! Добро дојдовте пак повторно на мојот канал. Кристи е тука. Денес ќе ви го покажам новиот мексикански ресторан во градот. Во Сити Мол се вика Амигос. Ove su olmeka, su hibiscus, su limeta, limonada, pena i meleni kafe. Koliko je interesno? Ajde sega, na zdravlje! Значи чурус панте е млечен ладен крем со нашисти и шумско овошје, сервиран врз летенка од чурус. Аре, сега е ке провериме како е вкусот. Сега да видиме како е за ова ресторан. Ајде, да се чуваме заедно.